Денеска се сеќаваме на вооружениот конфликт кој се случи пред 8 години во Кумановското диво населје, како и потсетување на движените жртви во овој немил настан во кој што загинаа осум припадници на полициските сили. Политичката партија Левица поднесе иницијатива до Советот на општина Куманово да се постави спомен обележје на територија на самата општина во чест на загинатите жртви. Воедно сакам да истакнам и огромно жалење дека и после 8 години на овој немил настан не му се даде на значење од страна на локалните власти и градоначалникот Максим Димитриевски, кој самиот ветуваше поставување на ваков вид обележје. Оваа прилика ја користам да ги повикам сите политички чинители во Советот на општина Куманово да дадат поддршка да се подигне спомен обележје во чест на загинатите херои, кои не смееме да ги заборавиме. Слава им!